Продолжениот викенд велигденски карантин кој започнува од петок и ќе трае до вторник наутро, најверојатно ќе ги исполни викендиците во Маврово. Тамошната локална самоуправа ги повика сопствениците на викенд куќи да се воздржат од доаѓање, но велат на нивни имот тоа не може да им се забрани. Во секој случај од сите се бара да се држат до препораките и мерките за заштита од ширење на ковид-19. Значи, како што знаете, на територијата на општина Маврово и Ростуше постои викенд населбата Маврово, каде што граѓани од различни делови од нашата земја имаат свој имот таму, свои вили и нормално е дека би дошле за време на викендот. Ние упатуваме апел до сите нив, имаме упатен апел да се воздржат од непотребни доаѓања или пак доколку доаѓаат да ги почитуваат максимално мерките кои што се предвидени од владата, заради тоа што знаеме дека Скопје сега како најголемо жариште и затоа упатуваме апел да се воздржат од доаѓање. Инаку службите кои што се во под надлежност на општината си ја вршат својата работа, сметот се собира редовно и се надеваме дека нема да има проблем, иако реално има поплаки од граѓаните кои што постојано се со живеење во овие населби, но сепак ние не можеме да ги запреме да не доаѓаат, затоа што имаат свои имоти, но сепак полицијата постојано патролира околу регионот околу езерото и се надеваме дека нема да има некои поголеми проблеми. На територијата на општина Маврово Ростуше досега не е регистриран ниту еден случај на заболен од коронавирус.